Сакале да ги искористиме европските пракси и да го обезбедиме, загарантираме институционалното учество на учениците во училиштето на едно ниво. Охрабрувањето на учеството, давањето на важност на мислењата на средношколците за прашањата кои ги засегаат е чекор кон нивното оспособување за демократско учество и градење доверба и соработка во системот. Иницијатива денеска ќе биде потпишана со пропратно писмо од трите организации иницијатори, ќе биде доставена до Собранието на Република Македонија, до Министерството за образование и наука и до Комисијата за образование. Ќе инсистираме да биде во редовна постапка. Ќе бараме од поддржувачите 22 граѓански организации и целото граѓанство во Република Македонија да учествуваат на Собраниската комисија, да учествуваат со сопствени видувања, амандмани и се надеваме конечно дека детскиот активизам, детското учество во наредниот период не само што ќе се практикува, туку ќе ги согледаме и бенефитите како општество во пракса.